Задача број 2 од тестот број 1 од првиот тематски тест по математика за седмо оделение. Задачата гласи: Еден столб е висок 6 метри. Од столбот четвртинка се наоѓа во вода, одреди ја должината на столбот што не е во вода. Задачата ќе ја решиме на овој начин. Значи, еден дел од столбот е во вода, а другиот дел е во воздух, а вкупната должина му е 6 метри. Четвртинка се наоѓа во вода, една четвртинка од целиот столб од 6 метри, плус тоа што не е во вода, вкупно е 6 метри. Треба да множиме дропка со број, бидејќи 4 и 6 се деливи со број од 2, ќе ги поделиме со број од 2, ќе скратиме и ќе добиеме три половинки, 4 поделено на 2 е 2, 6 поделено на 2 е 3, три половинки, плус х да е еднакво на 6. Непознат собирок се определува кога од збирот ќе се одземи познатиот собирок. Ќе запишеме тоа. 6 минус три половинки. Три половинки во мешан број е едно цело и една половинка. Значи, ќе имам сега х еднакво на 6 минус едно цело една половинка, тоа и на памет може да се пресмета, е четири цели и една половинка. Ќе запишеме решението. Во вода не се наоѓа четири цели една половинка метри од столбот. Ова столбот е висок, воопшто не ни требаше се. Со тоа задачата е решена. Благодарам на вниманието.